Илјадници граѓани на кои во пасошот не им пишува Република Северна Македонија, ќе останат без можноста да се вратат во собствената држава по 12 февруари. Ресорниот министер Бујар Османи во возврати дека забележал според него одредена паника кај граѓаните во диаспората дека после 12 февруари ќе ги изгубат работните места, дека ќе можат да ги загубат дозволите за престој. Па за таа цел, рече дека ќе излезе во пресрет на граѓаните каде и да се, ќе може да се вратат со патни листови. Потенцира дека секој граѓанин може да се обрати во најблиското конзуларно представништво. Значи, ние се подготвуваме како да од 12 февруари полнок никој не може да се движи со пасоши кои што име се со старото име. Но, паралелно работиме да за граѓани кои што се затекнати, исто така разговараме со државите да им излезат во пресред, да можат без никаков проблем да се вратат дома. Тие што планираат да се вратат за да вадат пасош, да знаат дека мора да имат предходно обезбеден термин, а да знаат исто така дека нема да го добијат документот веднаш, бидејќи веќе роковите се, дури и за итни постапки, роковите се одложени поради многу барања. Во меѓувреме, државата го промени уставното име во Република Северна Македонија, но на собствените граѓани продолжи да им издава пасоши со старото име Република Македонија. Сега тие пасоши, преку кои државата го полнеше буџетот, се неважечки. Но, зошто веднаш по подпишување на преспанскиот договор, граѓаните на Македонија не беа информирани дека имаат обврска до 12 февруари годинава да ги променат документите и зошто ги изложиле собствените граѓани на дополнителен трошок издавајќи пасоши со името Република Македонија. Бујар Османи прстот за таквата одговорност го впери во Министерството за внатрешни работи. Зошто, например, подпишување на преспански договор, речеме колку месец-два, не издевате како владни представници, не кажете луѓе, до 12 февруари имате рок, мора да ги менувате документите, за да немаме нема што ни се случува пред пунктовите се одмога. Видете, транзиторен период, транзиционен период имаш 5 години. Тоа се смета за разумен период за промена на документи. Зошто, дали е комуницирано, навистина треба во МВР да прашате, дали навремено е комуницирано до граѓаните. Од надлежните нема одговори што ќе прават вработените кои работат на бродови во земји каде има дипломатски представништва или за луѓето кои едноставно нема да можат да отидат до некоја амбасада или конзулат или едноставно нема да можат да закажат термини. Дали државата им го невозможи правото на слобода на движење на собствените граѓани кои произлегува од Уставот, пишано во член 27 од Османи, конкретен одговор не добивме. Дали ќе им се вратат парите на граѓаните, Османи вели дека тоа треба да одлучи премиерот Талат Џафери следната недела. Во однос пак на земјите каде можеме да патуваме со лични карти, Османи додава дека тоа ќе биде оставено на одлука на нивните органи дали ќе дозволат. И додека земјава ревносно ги имплементира одредбите од преспанскиот договор, во грчкиот парламент се уште стојат заглавени три меморандуми кои грчките пратеници не ги ратификуваат.